Вкупно 78 лица боледуваат од грип во Штип. Во останатите градови од истокот, како Кочани, Пробиштип, Виница, Делчево, Берово и Пехчево, бројот на заболени е помал од 30. Најголем дел од пријавените се лица на возраст од 15 до 64 години, додека на државно ниво највисоката инциденца се бележи кај деца од 0 до 4 години. Во четвртата недела од 2026 година во Македонија се евидентирани вкупно 1708 случаи, што е намалување во споредба со претходната недела. И покрај падот на бројките, инциденцата и понатаму останува над прагот за средна активност. Во текот на четвртата недела од 2026 година во Македонија се пријавени 1708 случаи на групни пријави за заболени од грип, заболувања слични на грип, 17,2% помалку во споредба со претходната недела, кога имало 2062 случаи. Заболените лица се пријавени од 28 центри за јавно здравје, како Скопје со 526 случаи, Струмица 178, Охрид 113, Прилеп 111, Куманово 102, Тетово 84, Штип 78, Кавадарци 77, Дебар 67, Битола 55, Гевгелија 54, Велес 42, Радовиш 32, а Гостивар, Свети Николе, Кратово, Неготино, Струга, Кочани, Виница, Македонски Брод, Крушево, Делчево, Пробиштип, Демир Хисар, Кичево, Крива Паланка и Пехчево, бројот на заболени е помал од 30, велат од Центарот за јавно здравје. Бројот на пријавени лица оваа недела, споредбено со четвртата недела од минатата сезона, кога имало 1878 случаи, е намален за 9,1%, а во споредба со бројот на четвртата недела од типичната епидемска крива, намален за 33,4%. Во текот на четвртата недела, пријавената инциденца е над неделната граница за средна активност во однос на возрасната дистрибуција. 1029 лица се на возраст од 15 до 64 години, 253 лица се на возраст од 65 години, 243 се деца на возраст од 5 до 14 години и 183 деца на возраст од 0 до 4 години. Во источниот регион генерално засега се бележи помирна епидемиолошка состојба.